riba to nešto lesno. Kojke vikne, kojke plakja, nebitno moji drakja, uspore tebe li zori, ovoj merak neka gori. Nema tri, nema ni tu jedna, dajte deset dušama je žedna. Deset u rivino belo, mi se zbralo društvo celo, deset u rižnota naša, ja sudno kva ovde vaša. Zlatni trubi, koji ne ide nogu gubi, ako praša kako nije, kažete mu neka spije. Kojke vikne, kojke plakja, nebitno moji bratja, uspore tebe li zori, ovoj merak neka gori. Nema tri, nema ni tu jedna, dajte deset dušama je žena. Deset u rižnota naša, ja sud noćva ovde vaša. Прашам публиката, ве бендиса? Да. Добре ни дојде, повели овдека. Благојче Тодоровски. Како си ни? Добро, вие како сте? Најдобри на свет, кога го работиме, она шо најмногу си го сакаме, не може да биде поинаку. Ајде, сега раскажуви ни за впечатоците. Рековме дека ова беше твое прво фестивалско крштевање музичко, нели така да го накажеме, да го наречеме. Знам дека беше многу возбуден пред да почне фестивалот, иако се пее на плейбек, сепак да излезеш на сцена, да се носиш со публиката, да се носиш со годините и со музиката, не е лесна работа. Па, искрено за впечатоците од фестивалот, не можам да ги доопишам. Како прво и имав кажано, дека луѓето што беа на фестивалот, поточно пејачите, сум ги слушал како мал, сум слушал нивни песни, и ден денес слушам нивни песни. И дојде ред да излезам со нив на таа голема сцена. Кога излегов на сцената, кога ги видов луѓето кои се пред мене, не можев да си поверувам. Дали сонувам или воопшто се дешава тоа и најаве. Тоа. Значи, одлично. Кога настапуваше можам... и гледаше во некого или кој знае кај беше? Гледа во сите, во цела сите. Сала. Мислам дека можам да ги изборам сите, цела сала да полку луѓе се. Добре, е сега ја само да дополнам. Ги споменав Здраве музик, односно браќата, да го споменеме и Горан, нели, кој што е дел од песната? Горан Андреевски, благодарност до него што се нафати да ја истропа песната во студио. Да исвири на тапани, да истропа. Да исвири. Се свири, како преска рече Елена и Владо, потенцира дека на тапан се свири. Ти си задоволен, максимум? Премногу. За текстот најмногу да се заблагодарам, уште еднаш да се заблагодарам. Премногу до кралицата Анита Даева. Со тие епитети кралица. Ти благодарам многу. Па јас морам да те наречам кралица, зашто така те... Ти благодарам многу.
Убаво е да се работи, да се создава за мали, рековме дека подрз за млади, дека подршка секојаш ќе даваме. Заради тоа постои ова талент шоу, затоа што сите ние на некој начин, кои со музика, кои со збор, мораме да си дадеме свој удел за оваа приказна да се раскаже најдобро што може. Само да потсетам за гледачите, Благое че е дел од втората сезона и многу ми е драго што ова е веќе негова трета песна. Ова заслужува аплауз. Нози поздрави во Ресен. Ти благодарам. Ти благодарам уште една што дојде, а време е повторно за песна. Бубе. Спремен? Како пушка, повели. Аплауз.